One on One web content, brought to you by Good Nature. Слушај, не знам дали знаете, ова е исто вистина. Во Азија има ресторани што имаат целото меню со имиња од познати. Значи си нарачуваш Доналд Трамп и ти носат некаква храна. Така. Знаеш, тоа е многу добра идеја, треба да ја направиме и тука. Добро, кај нас бурекот сигурно Јанко ќе се вика. Бурекот ќе се вика Јанко. А, четврт Јанко со месо, дајте. Ето, Јанко со месо. Друго можеме шеќерната торта, некаква блага шеќерна торта, Радмила да ја крстиме. Да. Да. Па, како бомбона е малку. 5000 евра ја ставиме. Бомбона се? Бомбона торта. Бомбона торта. Добро. Добро. Види, Кока-колата сигурно Амди ќе се вика. А, нема збор. Еј, нема збор. Види, ама стварно. 102,5 евра. Вау. Види, може исто да нарачаш Зоран Заев, а да ти дадат американски хамбургер. Со краставички. Ова е цела краставички. А, Силван, ова. Чекај само момент. Евро за тука, евро за вицето. Силван, ева ќе се викат како сендвичиња, за по пат тие ќе бидат, за носење. А, за на пат? Да, да. А, добро, јасно, јасно, јасно. Силванева. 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 Океј. Ќе има нормално, како и во секоја добра пекара, ќе има празна кифла, што ја јадевме ко деца. Ова е празната кифла Жорже. Празна кифла. Растителен кашкавал, Мелита. Еден тост со Мелита, дајте. Добро. А знаеш ли што ќе биде Елена Ристевска? Што? Елена Ристевска ти е текила со лимони и од страна 10.000 коментари изрендани.